Гостиварецот Дејан Крстески ден овиве ја објави својата збирка поезија под наслов «Луѓе без лица». Книгата ја издаде битолската издавачка Куќа Дата Песнопој во едицијата на современа македонска поезија «Гласини». За оваа стихозбирка со 50 на творби Крстески ја доби наградата «Книжевен светилник». Затоа какви се песните и што се крие во стиховите, авторот вели. Ова е поетска збирка во која што се обработуваат безброј психолошки и филозофски прашања. Се карактеризира со една комплексност на тематиката, но од друга страна со моја искреност и јасност во изразувањето, така што мислам дека моите стихови може да стигнат до срцата на секој читател. Ова е книга која открива вистината за вистинската природа на човекот и неговата минливост. Одреден од минатите искуства и доживувања, како и од желбите и од потребите, човекот се менува во секоја минута. Така што тој истиот човек, секоја нова минута е нов човек, а неговото лице е поинакво, различно, а понекогаш и безлично. Крстески пишува и проза. Минатата година ја издаде збирката «Раскази. Поглед кон небото». Неодамна неговиот расказ «Борба на примарните» беше второ награден на конкурс за најубава проза. Повеќе се пронаоѓам во прозата, но не се откажувам од стиховите, потенцира младиот автор. Прозата бара поголема свесност, созреаност, како и вложување на поголема енергија. Но исто така и нуди поголеми можности во пренесување на приказната. Некои луѓе мислат дека прозата е подобра од поезијата, други пак мислат дека поезијата е круна на книжевност. Јас само едно знам, дека не секој може да пишува во стихови. Јас можам да го правам и едното и другото. Моето прво дело е збирка, прозна збирка, додека пак моето најново дело е збирка поезија. Сепак морам да нагласам дека јас се чувствувам поудобно во прозниот свет, но тоа не значи дека ќе се откажам од стиховите. Во рецензијата на стихозбирката «Луѓе без лица» професорката Ана Мартиновска пишува: поезијата на Крстески е прекрасен пример за естетика ставена во функција на филозофијата и психологијата, за емоција која во исто време е длабоко мисловна и која ги афирмира духовните потреби на човекот во нашето современје. Дејан Крстески е роден 86-та година, има две факултетски дипломи, по македонски јазик и книжевност и по психологија. Освен со пишување, се занимава со сликање и фотографија.